Освен испитните центри, лиценци треба да имаат и предавачите и возачите инструктори во автошколите. Вака предвидува важечкото законско решение за безбедност во собракиот на патиштата, во која се налага стручен испит пред МВР да полагаат и дел од вработените од автошколите. Здружението на независни возачи инструктори и автошколи предлага овој стручен испит за лиценци да се полага во комора. Во поглед на добивањето, значи, на тие лиценци, нашиот предлог е да се формира комора на возачите инструктори, преку која што ќе се полага стручниот испит, секако тоа да биде под надзор и соработка со Министерството за образование и наука и Министерството за внатрешни работи. Автошколите и испитните центри бараат промена на законското решение. Оти одредени членови, не по нивна вина, тешко се имплементираат на терен. Сдружението предлага да се прифати словенешкиот модел. Доставивме своје видување и нешто како модел ни послужи словенечкиот, каде што сме слични по површина и по број на жители, каде што има 18 испитни центри. Во МВР е формирана комисија пред која стручниот кадар од испитните центри и автошколите треба да полагаат за лиценци. Но постапката се уште не е завршена, ниту пак е направена база со стручни прашања. Потврдија дека при контрола на испитните центри констатирале дека нема лиценцирани испитувачи. МВР при вршењето на контрола во работата на испитните центри ја констатираат фактичката состојба и во изготвениот службен материјал напоменуваат дека лицата испитувачи и контролорот немаат соодветни лиценци кои треба да бидат издадени од Министерството за внатрешни работи. Во Струмица речиси 4 месеци не се полага возачки испит бидејќи членовите на испитната комисија немаат лиценци, ниту пак имаат можност каде да го полагаат стручниот испит согласно законската регулатива, проблем што ги мачи и останатите испитни центри во Македонија.